Се интензивираат подготовките за 12-тиот по ред Рома Труба Фест во Куманово, велат организаторите, ансамблот за народни ромски игри и песни Рушид Шакир. Годинава учество ќе земат истакнати дувачки оркестри од Србија, како победникот Гучран 2016 оркестар Бојан Ристиќ, а ќе настапат и оркестар Екрем Мамутовиќ и Стефан Младеновиќ. Оваа година имаме многу јаки и добри оркестри. Сите се тие мајстори на свој начин, најдобри меѓу најдобрите. Ми доаѓаат од Србија три најдобри оркестри, тоа е Бојан Ристиќ, победник на Гуча 2016, Екрем Мамутовиќ, победник на мајсторско писмо, како најдобар трубач е прогласен овие 20-30 години, и Стефан Младеновиќ, од, исто така е млад оркестар кој тек допрва треба да се истакне во она што го прави најдобро. Имаме добри оркестри од Македонија, инаку Кемал Асанов е еден од моментално најдобрите оркестри во Македонија, млад, тек има што да покаже на сцената. Тука е Ускa Кантурова од Берово, со нас е оркестарот Млади таленти од Штип и за прв пат после 12 години ќе настапи оркестар Черкези од Скопје. Пред централната манифестација ќе претходи дефиле на сите учесници и изведувачи на овогодишниот Рома Труба Фест. Организаторите ги повикаа граѓаните да бидат дел од овој фестивал и да уживаат во звуците на трубата и ромската музика. Гости на вечерта ќе бидат Нино Величковски, кралот на ромската музика Феруз Мустафов и Стојне Николова. Ќе ни биде гостинка македонската звезда, тоа е Стојна Николова, која ќе изведе песната Џелем Џелем, уште две-три песни која што ќе и помогне оркестарот на Бојан Ристиќ и исто така гостин кумановската звезда македонска Нино Величковски ќе настапи со оркестарот на Екрем Мамутовиќ од Фрајне, кој што ќе биде големо задоволство за нас и за самата организација. Инаку, после 12 години исто така Нино е дел од манифестацијата Рома Труба Фест. Фестивалот е во организација на ансамблот на народни ромски игри и песни Рушид Шакир, а под покровителство на градоначалникот и Советот на општина Куманово и Министерството за култура на Република Македонија. Фестивалот започнува во 19 часот и 30 минути на 7 септември на градскиот плоштад во Куманово.